Колешке, навистина некоректно од ваша страна. Лаги, па не демантиравте една работа, една не демантиравте. Па еве имате камери, овие се снимаат, постојат записници. Па слушнете се што зборувате. Па бидете, па треба да бидеме сериозни луѓе сега. Не е ова, како да ви кажам, партиска расправија. Слушнете се што зборувате на Комисија за европски прашања. Ве молам, колеги, да се слушнеме. Слушнете го аргументот, македонска јавност. Овој закон се наоѓа на Комисија за европски прашања затоа што имаме деструктивна опозиција. Ви се молам. Во афричка тиранија да го кажеше некој, ќе беше смешно. Овој закон, вие го кажавте, има снимка. Вие го кажа Даниела Колева. Овој закон се наоѓа, внимавајте, на Комисија за европски прашања затоа што има деструктивна опозиција. Втора работа, чекајте малце. Велите лага, ова е лага. Имам време, ќе дозволи. Едно математичка равенка за колешката, за почитуваната колешка. Вие предавате математика, може? Даниелче работи кај Артан. Даниелче работи 7 дена во неделата. Артан треба да и даде неделен одмор од 24 часа и дневен одмор од 12 часа. Благодарам. Колку часа работи Даниелче? Благодарам. 72, колешки. Благодарам.